Почитувани, почитувањето на принципот на транспарентност значи обезбедување доволно податоци за граѓаните на општина Струмица, за директно и непосредно следење на работата и квалитетот на секој сектор и служба во општина Струмица. Директен увид во проблемите и барањата на граѓаните, како и непосредно вклучување во нивното решавање и подобрување на состојбата и квалитетот на животот во општина Струмица. Систем 48 е јавно достапен сервис за сите граѓани на општина Струмица, кој успешно функционира 3 години и неколку месеци. За таквата успешност заслуга имаат сите служби кои се учесници во разрешување на пријавите од граѓаните, како и градоначалникот, кој исто така е активен градител на овој јавно достапен и транспарентен општински сервис. Сепак најважната алка се граѓаните, кои секогаш се главен коректив на работите во општината. Најчесто тоа го остваруваат контактирајќи не на Систем 48, и тоа на бесплатниот телефонски број 0801 48 48. Најголемиот број од нивните барања се реализираат во рок од 48 часа, а само мал дел од нив, поради нивната специфика, се решаваат подолго од тоа. Во овој наш полугодишен отчет за сработеното вреди да се истакне дека во изминативе 6 месеци во Систем 48 се доставени вкупно 877 пријави, од кои 811 се реализирани, а само 66 се во процес на решавање. Во месец јуни, од вкупно 162 пријави пријавени, решени се 154, а во процес на решавање осум. Во јули 134 пријави, 125 решени, во процес на решавање девет. Август 158 пријави, решени 147 пријави, а во процес на решавање 11. Септември 157 пријави, решени 151, во процес на решавање шест. А октомври 151 пријава, решени 140, во процес на решавање 11. И во ноември 115 пријави, решени 104, а во процес на решавање се 11. Транспарентното и јавно работење на чело со градоначалникот на општина Струмица е основна цел на Систем 48. Им изразуваме јавна благодарност на сите граѓани од општина Струмица кои во изминатиот период соработуваа со Систем 48 со уверување и надеж дека соработката ќе продолжи и во наредниот период. Ви благодарам.